Зградата, во која денес е поместен Завод и музеј Битола, била изградена во 1848 година со намена да служи како воена гимназија и дадие. Подоцна, таа е трансформирана во институција од повисок ранг и станува Воена академија Харабие. Еден од нејзините најпознати кадети е и таткото на современа европска Турција Кемал Ататурк, кој овде се школувал во периодот од 1896 до 1899 година. Од 1983 година оваа зграда е адаптирана во музеј кој чува над 100.000 експонати кои речито не потсетуваат на освојувачите, султаните, војсководците кои се обиделе да го покорат овој град. Потсетуваат на невидени сквернавења и насилства на храмовите и гробниците, колку и на цврстото одржување на идентитетот на македонскиот народ во тие времиња. Во овој музеј се поместени многу стални и повремени поставки кои ги презентираат различните временски периоди. Тука ќе ги најдете сталната археолошка поставка која ги презентира наодите од преисторија до среден век, спомен соба на Кемал Ататурк, поставката на градската соба, додека големата сала на музеот е средиште на многу културни збиднувања и повремени изложби. Музеот поседува импозантна колекција од најразлични збирки кои грижливо и љубоморно се чуваат во дамарите на оваа институција.